Среќна нова и безбедна 2017 година. Ова е насловот на кампањата на Министерството за внатрешни работи, односно на СВР Скопје. Се со цел да се превенираат што е можно повеќе дејствија во кои што се вклучени петардите и останати други пиротехнички средства. За оваа кампања, но и се со цел да превенираме што е можно повеќе да не се употребуваат петардите во пресред новие новогодишни празнувања, денеска во продолжение на оваа тема за кампањата зборувам со Катерина Стојкова, главен инспектор за превенција, Оделение за превенција во СВР Скопје. Добар ден, добрен дојдовте. Добар ден. Многу ми е мило што имаме представник од Министерството за внатрешни работи во пресред на овие денови новогодишни, кога за жал се почесто и почесто ги слушаме петардите околу нас како пукаат. Но би сакал да позборуваме за кампањата, за тоа што представува истата, од кога е во функција и кои се нејзините главни цели. Оделението за превенција при СВР Скопје веќе подолги години поред ја спроведува оваа кампања, како што е срекни и безбедни новогодишни празници во срекно и семено срекни и пријателско дружење. Така да оваа година кампањата на Оделението за превенција започна со спроведување од основното училиште Тефејус. Значи, целта на кампањата е што помалку да се употребуваат, односно злоупотребуваат петардите и другите пиротехнички средства, обезбедување на поволен јавен ред и мир и изголемување на општата безбедност на подрачјето на градот Скопје. Целта на нашата кампања, целната група во оваа кампања се учениците од основните и средните училишта на подрачјето на градот Скопје и од тие причини отпочнувањето на кампањата беше во основното училиште Тефејус, каде што преку показна вежба и преку PowerPoint презентација, односно едукативна работилница, ги информиравме учениците за опасностите од употребата, односно злоупотребата на петардите и другите пиротехнички средства. Од причина што најчесто повредени лица, односно оштетени во текот на тие новогодишни и божикни празници се децата, ги избравме како целна група и освен презентацијата, значи освен презентација на една показна вежба, односно симулација која што ја работиме заедно со Црвениот крст на град Скопје, и при таа симулација ги покажуваме оштетувањата кои што нели се прават, здобиените повреди кои што се прават при употребата, односно злоупотребата на петардите и пиротехничките средства. Најчести последици се губење на прсти на горните екстремитети. Освен губењето, значи, на делови од екстремитетите, односно на рацете, исто така последици има и по слухот, и по видот, а често се случува и при правење на веселби, каде што се собираат млади во домовите да дојде и до опожарување на самиот дом. Така да, преку едукативните работилници, како што спомнав, кампањата отпочнува, значи, се прави на повеќе нивоа. Едното е едукативните работилници, показната вежба, симулацијата од последиците здобиени од петардите, односно пиротехнички средства. Втората е едукативните работилници кои што ги правиме, значи, во повеќе училишта на подрачјето на град Скопје, третиот дел кој што го работиме се со цел, нели, подигање на свеста кај учениците е дистрибуција од изготвено соопштение од страна на Оделението за превенција и преку местно надлежниците полициски станици правиме дистрибуција до сите основни и средни училишта на тоа соопштение, каде што, нели, на еден начин ги информираме младите за што се последиците штетните при употребата, односно злоупотребата на петардите, како и, нели, секако позитивната законска регулатива. Во врска со тоа,
Така да тоа е делот на кампањата, сето тоа се случува пред новогодишните празници, каде што ние заедно со колегите од полицијските станици, од обшта надлежност, ги спроведуваме овие активности во однос на злоупотребата на петардите и пиротехничките средства. Да, во моментов гледаме и дел од плакатите, кои што се во функција на превенција за да не се употребуваат петардите и останатите пиротехнички средства. Стојкова, споменавте дека и дел од кампањата во рамките на незиното спроведување во одредени училишта. Како реагираат децата? Нашето присуство во училиштето од превентивен аспект секако нели има резултати. Ние кога зборуваме за злоупотребата, односно употребата на петардите, најпрво мора да спомнеме дека и нагласуваме кај младата популација дека петардите не се играчка. Дефинитивно, значи не само кај учениците и кај младата популација, тоа важи и за родителите, од причина што многу често нашите информации кажуваат дека децата доаѓаат во контакт или ги употребуваат петардите кои што претходно им се набавени, им се купени од родителите. Така да не само значи апел до децата, ние тука работиме и зборуваме со децата и нагласуваме дека петардите дефинитивно не се играчка и не се начин на кој што треба да се прославуваат новогодишните и божикните празници, дека има многу други начини на кои што можеме нели да ги прославиме тие празници. И исто така им напоменуваме и за позитивната законска регулатива, се со цел да допринесеме да што помалку се употребуваат петардите како декор во прославата на новогодишните празници. На крајот на криштата, и што добиваме кога ќе пукне одредена петарда или пак други пиротехнички средства? Она што можеме да го допиеме е само да изгубиме рака, да го оштетиме слухот, да го изгубиме или пак намалиме видот или пак острината на видот, а позитивно нешто, јас не сум слушнал. Кога се работи за децата, сепак најмногу треба да се работи на подигање на свеста, значи кај младите, ги спомнав, зборуваме нели за ученици од основните и средните училишта. Начинот на кој што ние допринесуваме за да ја подигнеме свеста е токму тоа што го кажавте, ги изнесуваме значи сите негативни страни на употребата, односно злоупотребата на петардите и штетните последици од тоа. Зборуваме најмногу за штетните последици. Со показната вежба или симулација покажуваме до што може, до какви се уштетувања може да дојде значи на човечкото тело. Затоа што понекогаш децата најверојатно и немаат представа, или пак не можеле да слушнат, не биле во можност нели да слушнат и да видат. Сите тие показни вежби, симулации вродуваат со плод, децата гледаат на лице место, значи што може да се случи од злоупотребата на петардата. Зборуваме исто така и за другите оштетувања што им се случуваат на сите тие кои што користат петарди и пиротехнички средства. Меѓутоа, никако не можеме да зборуваме за придобивка, за тоа што дефинитивно немаме никаква придобивка од употребата на петардите и на пиротехничките средства. Знаете како, кога ќе се изгуби навиката за користење на петарди или пиротехнички средства, тогаш ќе се изгубат и оние диви препродавачи, против кои вие како Министерство за внатрешни работи бескомпромисно се борите и се обидувате да ги ставите во ред. Уште еднаш ќе кажам, доколку ние успееме да ја подигнеме свеста кај младите, да не употребуваат петарди, се друго сметам дека ќе се добие резултатот, посакуваниот резултат. Моментот е да ние како одделение за превенција успееме да допреме до свеста на младите, да им покажеме дека пиротехниката не е начин за забава,
и не е начин за, односно, не е играчка и не е начин на забава и прославување на новогодишните празници, нели, кои што не очекуваат. Тоа е нашата поента и тоа е успехот наш семејство, тоа нели колку помалку ќе имаме употреба на петарди, пиротехнички средства, како и се помали штети од употребата на петардите, односно да имаме намалување на бројот на повредите нели од употребата на петардите и пиротехнички средства. Тоа е нашата цел, како и подобрување на општата безбедност, како што спомнавте, нели, употребата на петардите и пиротехнички средства произведува звук кој што ги вознемирува и останатите граѓани. Од тие причини, со помалата употреба на пиротехниката и пиротехнички средства, ќе добиеме поголема општа и лична нели безбедност и поубав амбиент за прослава на празниците. Така, и само да резимираме, постои законска регулатива или пак закон кој што ги санкционира оние кои што ќе бидат фатени или пак оние кои што и употребуваат, но и оние кои ги продаваат истите. И се надевам дека оваа кампања ќе влие позитивно за да се искоренат и оние кои што ги продаваат, но уште повеќе да се намали оние кои што ги користат. Секако дека ние имаме и позитивна законска регулатива според Законот за прекаршоците на јавниот ред и мир, таму е тоа регулирано, и дека за секој што употребува пиротехнички средства на јавно место следи нели казна која изнесува од 200 до 500 евра во денарска противредност. Меѓутоа, да, ние во сообщенијата, значи покрај тоа што ставаме повик, апел да не се употребуваат петардите од штетните последици нели на петардите и пиротехнички средства, го ставаме и тоа, напоменуваме, значи ја кажуваме и позитивната законска регулатива која е значи за децата кои што се под 14 годишна возраст, која е за децата на 14 годишна возраст, дека сето тоа е регулирано според законот и дека тоа е прекршок и ги кажуваме нели и казните кои што следуваат, си стои тоа. Со сообщението кога го дистрибуираме до училиштето, тоа значи да е предвидено да тоа се прочита во секое одделение, каде што децата значи ќе бидат информирани, сите се информирани. Тоа го правиме редовно, како што спомнав, многу години поред и се надевам дека резултатите ќе дојдат од причина што зборуваме за превентивни активности, а знаеме дека превенцијата своите резултати ги добива малку покасно. Така да се надеваме нели дека секоја година ќе имаме се помалку и помалку употреба, злоупотреба на петарди и се помали последици од нивното користење. Да, со надеж за среќна и безбедна 2017 година и ќе го заокружиме муабето, тоа е и насловот на кампањата, со Катерина Стојкова, главен инспектор за превенција, Оделение за превенција на СВР Скопје, зборувавме за оваа кампања. Ми беше многу мило, гордо е МВР што има вакви инспекторки. Ви благодарам за поканата. Се гледаме повторно во некоја следна прилика. Останати понатаму на Фреквенција на Телма.